Заклучокот за, за неприфаќање на не нацрт стратегијата за интеграција на бегалци и странци во Република Македонија 2017-2027 и националниот акционен план произлезен од стратегијата, донесени од владата на Република Македонија, кој беше предложен од советниците на ВМРО-ДПМНЕ во Советот на општина Битола и изгласан од истите. Во текот на вчерашниот ден беше подписан од градоначалникот Владимир Талески, со што истиот ќе стапи на сила и ќе биде објавен во службен гласник, како што информираат од локалната самоуправа. Новој начин Обштина Битола потврдува дека неја поддржува нацрт стратегијата за интеграција на бегалци и странци во Република Македонија 2017-2027 и акциониот план кој произлегува од неа, како и било какви други активности поврзани со истите, кои би се реализирале во Република Македонија, а особено не поддржува активности во оваа област на подрачјето на Обштина Битола. Мислам дека тоа ќе направи голема штета на Обштина Битола, Затоа што тенденцијата која што ја видов во документот не е така наивна. Значи, тамо се барат и дури некои комисии, комитети кои што предвидуваат тела, мешани, значи, практично некои групи од а, мигрантите и населението за интегрирање на истите во нашата општина. Значи, сега гледам зашто толку се битни локалните избори за СДСМ. Значи, тие барат градоначалник и совет да изберат послушници со кои што ќе ја спроведат агендата на сегашната влада на Република Македонија. Имено на последната седница на Советот на Обштина Битола, која според дневниот ред требаше да биде посветена на локалните избори, се претвори во жестока дискусија за нацрт стратегијата за бегалци. Веднаш на почетокот на седницата од ВМРО ДПМН и коалицијата побараа Советот да изгласа заклучок за неприфаќање на оваа стратегија, што следува како што истакна по изјавата на пратеникот Васко Ковачевски, кој од говорница потврди дека во Битола е планирана изградба на бегалски и мигрантски кампови. Македон Македонија може да биде транзитна земја, но во никој случај не смее да се претвори во држава во која ќе се интегрираат и бегалци. Граѓаните реагираат по однос на ова прашање, па затоа е и предложен овој заклучок, велат од ВМРО да помене. Заклучоци слични на овој изгласен во Советот на Обштина Битола и подпишан од градоначалникот Владимир Талески, беа донесени уште во неколку обштини на територијата на државата, со што локалните самоуправи се спротиставуваат на нацрт стратегијата за интеграција на бегалци и странци, изготвена од Министерството за труди и политика и владата на Република Македонија. Од Министерството за труди и социјална политика предходно информираа дека ќе побараат мислење од општините во Република Македонија во однос на нацрт стратегијата. Од таму исто така наведуваат дека Република Македонија е држава која е транзитна станица на бегалците и во минатото и во бегалската криза 2015-2016 година, како земја членка на Обединетите нации, стои во соопштението. Нашата земја ќе им помогне на бегалците на нивниот пат кон крајните дестинации согласно меѓународните стандарди и ратификуваната Конвенција за правата на бегалците од 1994 година.